Blackwall Funerals has a deep understanding of the traditions and cultures of the Macedonian community, and were able to offer professional and meaningful service at very competitive prices. Драги гледачи, во денешната емисија на Македонски хоризонт 21 ќе ви прикажеме Милс актуелни вести од Македонија на англиски и на македонски јазик. Локални вести од македонската општина. Програма од македонската телевизија. Chairman of the Macedonian Economic Chamber paid a visit to the Commercial Chamber of Austria last week in order to discuss the signing of a cooperation treaty. The Macedonian radio reports that considerable attention would be dedicated to inter-chamber arbitration in resolving possible disputes between firms of both countries. In order to put an end to smuggling, which is mainly conducted along the route Belgrade-Thessaloniki, the customs services of Macedonia are soon to upgrade their operations. Macedonian Weekly Pulse reports that lorries transiting through Macedonia will be marked with microchips. This will enable custom officers to monitor their movement on screen and register every detour, i.e. swerve from the outlined route. This state-of-the-art method is to, above all, contain the smuggling of cigarettes and oil, since so far police escorts from border to border have not proven efficient. The government of Macedonia has been extremely worried by the developments of events on Kosovo. It once again reiterated that conflicts of this sort needed to be resolved peacefully through dialogue and international mediation. MTV reports this to be a statement given by Session on 2nd of March. According to government spokesperson, government entrusted the Ministry for Defence with monitoring the situation and take concrete measures requiring by it. Dnevnik reports that the units of arms securing the border towards FR Yugoslavia and Albania have been put in a state of combat readiness due to a possible escalation of conditions in the region. At present, the Republic of Macedonia is in the very eye of the storm, since any crisis on Kosovo could lead to unrest in the southwest of the country, where most of the ethnic Albanians are settled, or the country could be flooded by refugees. Both options entail the destabilisation of Macedonia, states Athenian Tovima, upon delivering into the most recent events occurring on Kosovo. The most recent development on Kosovo have also been addressed by the New York Times. This paper stresses that the increase of violence in this Serbian province entails threatening implications for the entire region, especially in the case of its neighbouring countries. In this context, attention is being channeled onto the 2 bombings in Macedonia, for which the Kosovo Liberation Army assumed responsibility. Among other things, the US paper considers the UN resolution suspending the mandate of the peacekeeping mission in Macedonia this August a mistake, since once the events of Kosovo spilled over to Macedonia, even Yugoslavia, Albania, Bulgaria, Greece and Turkey may be drawn into conflict. The US daily further emphasised the view that a new form of peacekeeping forces is required for Macedonia once the extraction of UNPRODEP was concluded. This could either be forces of NATO, the OSCE, or some sort of civilian component deployed by the international community. The Macedonian Secretary of Defence, Lazar Kitanovski, held a press conference to clear the air with respect to the most recent developments on Kosovo and the official government views on this matter.
while expressing the government's concern with the state of affairs in this Yugoslav province, Kitanovski aired the view that the government is not accepting any alteration of borders in Europe or the Balkans, which is why all conflicts should be resolved peacefully and with assistance by the international community. In his opinion, a solution to the Kosovo crisis should be sought within the existing borders of FR Yugoslavia, while all civil rights of ethnic Albanians on Kosovo should be upheld. Besides this, Kitanovski reiterated that the combat readiness of armed units securing the border had been increased last year due to unrest in Albania and the countering of smuggling arms, narcotics, etc. This state of alertness had never been abandoned, and the MOD kept monitoring all developments in order to provide timely and appropriate reaction. According to the Times, on 2nd of March, a delegation of the Yugoslav Justice Department arrived in Skopje. The delegation is to ask President Kiro Gligorov for a permission authorising the Serbian police to freely cross the border upon pursuing Albanian guerrillas. The aforesaid daily claims that the Serbian side feared that Macedonia may grow into a bastion of the Kosovo Liberation Army, KLA, in spite of establishing total control over the Kosovo province. This is being attributed to the evidence supporting this illegal organisation operated in the mountainous region bordering both countries. It is further being reported that such a great request from Belgrade created a huge dilemma for the government in Skopje, as Serbia had always been a vital partner of Macedonia, and the key posts of the Macedonian police force were being held by Serbs or people with a pro-Serbian orientation. Then again, it may not be wise to unearth the hatchet with 20% of the population in Macedonia, with parliamentary elections coming up soon. MTV reports that during yesterday's press conference, Kitanovski denied these claims. The visit of a delegation of the Macedonian Chamber of Economy to Switzerland also consisted of the staging of a contact forum on the potential and export capacities of Macedonia at the World Trade Center in Zurich. Večer reports that Chamber Chairman Dusan Petrevski emphasised that open policy, normative competitiveness with developed market economies and the signed agreements on free trade embody prerequisites for an increased integration of Macedonia's economy with international partners and for the attracting of international investment. The spokesman of the Greek government, Dimitris Repis, yesterday for the first time addressed the name Macedonia at an official briefing with Greek reporters, reports MacFax agency. Quote, "Our relations with Macedonia, Skopje, or whatever you like us to call this neighbouring state, are well, and new horizons are being opened," stated Repis, answering to the question said by reporters regarding whether Greece has intention to conduct a more flexible politics with Skopje due to the crisis in Kosovo. The Athenian radio Mega, on commenting this statement, has assessed that this is the first time a high official and a press minister to use another name than Fyrom or Skopje in addressing the northern neighbour. The radio posed the question whether this means that maybe an agreement regarding the name is close. Regarding the Greek-Macedonian relations, the Macedonian television reported yesterday that a delegation of the Macedonian Ministry for Foreign Affairs, headed by Deputy Minister Ognen Malevski, will arrive in Athens today, conducting talks with a counterpart delegation of the Greek Foreign Affairs Ministry. They should discuss international issues, bilateral relations, and the current situation in the region. In
Athens on the 4th of March, the opening of a theatre piece by a Macedonian author was scheduled with an attendance of the Macedonian Culture Minister, Slobodan Unkovski. The piece, A Barrel of Gunpowder, by Dejan Dukovski, is staged by the Athens Theatre Amore. The Ukraine is the first state of those who recognise Macedonia under the Fyrom reference, which passed a decision to start using the constitutional name of Macedonia. Under the constitutional name, 2 agreements have been signed with this state, and a treaty on friendship and collaboration has been ratified. Also, the Ukraine reports Macedonia in independently defining the platform for future possible presence of peace troops in the state after UNPRODEP and the UN General Secretary on its decision, Macedonian television reports. Commenting on Macedonia's relations with its neighbours, Macedonian President Kiro Gligorov, in an interview for the weekly Pulse, stressed that those relations and misunderstandings impede the realisation of the state's strategic objectives. According to him, neighbours had once divided Macedonia, and if necessary, they will find a way to agree upon it again. Latest developments in Kosovo, according to Gligorov, might seriously change the situation in Macedonia. President Milosevic expected greater clash and involvement in Kosovo, which will cause a new deployment of forces in just of the surrounding states and similar, as well as involvement of Albania, Gligorov underlines. Regarding the Bulgarian national doctrine for the 21st century, he assesses that it presents return to the objectives of the St. Stephen, Bulgaria, which can be realised through no other way than war. In Sofia on 5th of March commenced a 2-day meeting of the coordination group initiating development of the Southern Balkans, which continually regards projects on development and construction of the East-West corridor. The meeting is conducted on the level of Deputy Ministers, and the Macedonian delegation, headed by Deputy Minister Branko Petkovski. Covering the construction of the corridor in Skopje, talks were realised between PM Branko Crvenkovski and representatives of the French corporation Sistra. Representatives from this company have already accepted the Macedonian proposal to participate in the construction of the railway section relating from Kumanovo to the Bulgarian border. The Macedonian radio reports that the offer presented by Sistra should soon be discussed by the competent ministers. On Friday, the 13th of March, a radiothon will be held on Radio 5 EBI FM, commencing at 8 p.m. Proceeds of the radiothon will benefit both Macedonian media programs. Your support is of paramount importance, as it will enable the continuation of the programs. Во текот на изминатиот викенд на Косово, во подрачјето на Дреница, југословенските полициски сили во права војна со така наречената ослободителна армија на Косово убија околу 22 етнички албанци. Точниот број се уште не е познат. Исто така во селото Ликосан крај Глоговец убиена е 10-члена фамилија Ахмети и 2 нивни гости од селото Градица. Одборот за координација на етничките албански политички странки, како одговор на овие настани, организира демонстрација на 2 март во знак на, цитираме, протест против теророт, насилството и етничкото чистење, за што е оптужена српската власт. Во Приштина, околу 30.000 демонстранти албанци, извикувајќи Дреница, ние сме со вас и слобода, слобода,
беа запрени пред центарот на градот од силни полициски сили, кои со користење на оклопни возила, водени топови, палки и со улитување на полициски возила во демонстрантите, целосно ги испречија демонстрациите. Кога демонстрантите почна да се повлекуваат, полицијата почна да ги брка и тепа по улиците на Приштина. Повредени се 50 демонстранти, претепани се неколку новинари. Наутро истиот ден во Џаковица, врз српските куќи се фрлани рачни бомби. Во овие инциденти немало жртви. Во Дуево, 10.000 албанци мирно демонстрирале еден час, после што мирно се разотишле. Присатните полициски сили не интервенирале. Во селото Долен Ратис, Дечани, е извршен напад со огнено оружје, при што едно лице е убиено, а 2 тешко ранети. Во селата Клина, Кпус, Црмјане и Попрачане извршени се оружени напади врз куќи во кои што живеат срби. Министерството за внатрешни работи на Србија го издаде следното соопштение. Цитираме: во Приштина, Подуево и Вучитрн на Косово и Метохија, на позив од водачите на албанските сепаратисти, пробано е да се организира демонстрации кои припадници на Министерството за внатрешни работи на Србија ефикасно ги расчистија. По овој повод, полицијата соопштува дека никакви демонстрации или слични действија со кои се поддржува тероризмот нема се дозволат. Владата на Македонија со голема загриженост ги следи настаните на Косово и уште еднаш го изрази ставот од и ваквите спорови треба се решаваат со диалог и со посредство на меѓународната заедница. Ова како што пренесува македонската телевизија е изјавено на 2 март од портпаролот на македонската влада Зоран Иванов по седницата на владата. Според Иванов, владата му остави на Министерството за одбрана да го прати овој проблем и превзема конкретни мерки во контекст на актуелната состојба. Дневник инаку пишува дека единиците на армијата на Македонија, што се стационирани на македонската граница кон СР Југославија и Албанија, се во состојба на зголемена борбена готовност поради можната ескалација на состојбите во регионот. Според Лондонски Таймс, минатата недела во Скопје допатувала делегација на Југословенското министерство за правда, која од македонскиот претседател Киро Глигоров треба да побара дозвола со која српската полиција во потерите по албанските герилци ќе минува слободно границата меѓу Македонија и СР Југославија. Како што наведува весникот, српската страна стравува дека и доколку воспостави целосна контрола на Косово и Метохија, Македонија сепак ќе стане засолниште на припадници на Ослободителната армија на Косово, бидејќи постојат докази од и таа легална организација оперира во планинскиот регион на границата меѓу двете земји. Тајмс оценува и дека ваквото барање на Белград представува голема дилема за владата во Скопје, бидејќи Србија отсекогаш била значаен партнер на Македонија. Од друга страна, како што наведува весникот, замерувањето со албанците во Македонија, кои сочинуваат 25% од населението, не е добра опција за претседателот Глигоров во пресет на парламентарните избори. Како што пренесува македонската телевизија на пресконференцијата од 3 март, министерот за одбрана на Македонија Лазар Китановски ги негирал ваквите наводи. Зборувајќи за односите на Македонија со соседите, македонскиот претседател Киро Глигоров во интервјуто за неделникот Пулс нагласил дека тие односи и недоразбирања пречат во остварувањето на стратегиските цели на државата. Според него, тие соседи ја делеле и ако треба повторно ќе најдат начин да се договорат за Македонија. Најновиот развој на настаните на Косово, според Глигоров, може сериозно да ја промени ситуацијата во Македонија. Претседателот Милошевиќ очекуваше некое поголемо влијање и замешателство на Косово, кои ќе предизвикаат нов распоред на силите, интерес на околните земји и слично, како и вмешување на Албанија, истакнува претседателот Глигоров. За националната доктрина на Бугарија за 21-то столетие, тој оценил дека представува враќање кон целите на Санстефанска Бугарија, што не може да се реализира на друг начин осем со војна. Потврдувајќи личната определба да не се кандидира за претседател на следните претседателски избори, Глигоров во интервјуто за неделникот Пулс го насликал профилот на неговиот наследник. Независно од личните квалитети на секој поединец кандидат, тој треба да биде човек
кој ќе води сметка за нашите стратешки определби. Никако не сме да се доведе во прашање нашата определба да ја гледаме иднијата на Македонија во Европската Унија и во НАТО, како и определбата за такви односи со соседите, што јас ги дефинирам како односи на еквидистанца. Мислам дека е најважно председателот, барем во основа, да има јасна позиција околу овие главни стратешки цели. Тој треба да биде јасен, консеквентен и да му се верува. Односно да не биде човек со кој ќе се калкулира однадвор, истакнува председателот Глигоров во интервјуто за Пулс. Република Македонија во моментот се наоѓа во центарот на бурата, бидејќи каква и да е кризата на Косово, таа ќе доведе или до немири во југозападниот дел, што го населува етничкото албанско население, или до масовни напливи на бегалците. Двете можности сигурно водат кон дестабилизација на Македонија, проценува атинскиот неделник Товима, осврнувајќи се на последните настани на Косово. Во врска со последните настани на Косово се огласили њујоршкиот New York Times, кој истакнува дека растењето на насилството во српската покрајина има опасни импликации за целиот регион, а посебно за соседните земји. При тоа се потсетува дека последниве месеци така наречената ослободителна војска на Косово превзела одговорност за 2 бомбашки напади во Македонија. Весникот меѓу другото оценува дека поради ваквиот развој на настаните, резолуцијата на Советот за безбедност на Обединетите нации, со која се прекинува мировната мисија во Македонија во август, представува грешка, бидејќи настаните на Косово, имплементирани во Македонија, можат во конфликт да ги вовлечат Југославија, Албанија, Бугарија, Грција и Турција. Весникот според македонската телевизија го истакнува и ставот дека во Македонија по заминувањето на УМПРЕДЕП е потребна некоја нова форма на мировни сили, при што се посочени НАТО, ОПСЕ или некоја цивилна компонента на меѓународната заедница. Македонскиот министер за одбрана Лазар Китановски по повод немирите во Косово на 3 март одржа пресконференција на која е соопштен официјалниот став на владата околу ова прашање. Изразувајќи загриженост поради ситуацијата во ова југословенска покрајна и можните последици во Македонија, Китановски истакна дека ставот владата е неприфатливо секое менување на границите во Европа и на Балканот, а споровите треба да се решаваат со диалог и со посредство на меѓународната заедница. Според него решението за Косово треба да се бара во постоечките граници на СР Југославија, но со обезбедување на сите граѓански права на албанците во Косово. Китановски, меѓу другото, информираше и дека армијата на Македонија уште минатата година ја има подигнато борбената готовност на единиците кои се наоѓаат на границата со Албанија, поради познатите настани во оваа земја, како и на границата на СР Југославија, односно Косово, поради спречување на шверцот на оружје, дрога и слично, а ваквата состојба останува на сила и сега, со тоа што будно се прават сите промени и со оглед на тоа соодветно и се реагира. Министерот Китановски најави и дека до крајот на неделава во Македонија треба да пристигне евроатлантска делегација од Брисел во која ќе се разговара за косовските настани. Минатата недела на седницата на Советот на ВМРО ДПМН, генералот во пензија Митре Арсовски предложи нов обрамбен концепт и формирање на национална армија на Македонија со образложение дека многунационалноста на армијата на Република Македонија е опасна по незината способност за дејствување. На ова, како што пренесува А1 телевизијата, реагирал македонскиот министер за одбрана Лазар Китановски, кој оценил дека ваквата опција би била катастрофална за Македонија. Според него, доколку армијата се подели на македонци и немакедонци, во некој смисол, тоа би значило повикување на граѓанска војна во Македонија. Околу ова прашање се огласил и председателот на Советот на ВМРО ДПМН Никола Кљусев. Тој истакнал дека расправите на Советот се отстранети
трибини на кои учесниците изнесуваат лични ставови кои стануваат определба на Советот тогаш кога ќе бидат прифатени како заклучоци. Потпаролот на грчката влада Димитрис Репас на 4 март за прв пат го спомнал името Македонија на состанокот со грчките новинари, јавува агенцијата MCASA. Цитираме: Нашите односи со Македонија, Скопје или како што сакате да ја наречете таа соседна земја, се добри и се отвораат нови хоризонти, изјавил Репас, одговорајќи на прашањето на новинарите за тоа дали Грција има намера да води поеластична политика кон Скопје поради кризата на Косово. Атинското Мега радио, коментирајќи ја веднаш изјавата на Репас, оценило дека за прв пат владин функционер и тоа министер за печат, освен Скопје или Фиро, за соседната земја искористил и друго име. При тоа радиото го поставило прашањето дали тоа може би значи дека е блиску спогодбата околу името. Во Софија, минатата недела се одржа дводневен состанок на координационата група на Иницијативата за развој на Јужниот Балкан, која во континуитет разгледува проекти за развој и изградба на коридорот Исток-Запад. Состанокот се одржа на ниво на заемници, министри и македонската делегација ја предводеше заменик министер за сообраќај Бранко Петковски, а на конференцијата се утврдени проектите за реализација за оваа година. Во комбинатот за производство на никел Фенимак во Кавадарци на 4 март ненадењно дошло до хаварија на електропечката поради што е запрен производствениот процес. Како што пренесува вечер, станува збор за пробивање на дел од зидовите на електропечката при што би се излеало известно количество вжештена лава. Благодарение на приспособноста на топилничарите, никој при тоа не бил повреден, а избегната е и поголема материјална штета. Од 4 март во Злокуќани, кај Скопје, започна да работи нова фабрика за производство на сладолед, која е резултат на заеднички вложувања на грчката фирма Торе од Кукуш и две македонски фирми. Во инвестицијата од 3 милиони марки, грчкиот партнер учествува со 51%, а македонските со 49%. Компанијата Торе, инако е една од пореномираните во Грција и работи според италијански лиценци, а според проценките во новата фабрика во Скопје ќе се произведуваат 1000 тони сладолед годишно со околу 65 видови производи. Македонско радио. Радио Скопје. На Косово и во изминатиот ден имаше жестоки судири меѓу српската полиција и групи косовски албанци. Агенцијата Тањук, пренесувајќи го соопштението на Српското министерство за внатрешни работи, истакнува дека српската полиција ја уништила сршта на така наречената ослободителна армија на Косово, убивајќи 20 косовски албанци, меѓу кои лидерот на оваа организација Адем Јешари. При тоа, како што се истакнува, биле уапсени 30 терористи. Францускиот председател Жак Ширак во телефонскиот разговор со македонскиот председател Киро Глигоров, како што јавува Ројтер од Париз, истакнал дека меѓународната заедница мора брзо да реагира и решително да изстави крај на косовската криза. Агенцијата Ројтер, повикувајќи се на официјални француски представници, пренесува дека Ширак и Глигоров, кој престојувал во приватна посета на Париз, изразиле сериозна загриженост за состојбите на Косово, а Ширак побрал брза реакција на меѓународната заедница и се заложил за политичко решение на Косово. Командантот на силите на НАТО пактот за Европа, американскиот генерал Весли Кларк, во наредниот ден ќе престојува во еднодневна работна посета на нашава земја. Тој ќе биде примен од председателот на Република Македонија Киро Глигоров и од министерот за одбрана Лазар Китановски, а ќе разговара и со други официјални представници на нашава земја.
Шефот на грчката дипломатија Теодорос Пангалос престојуваше во Белград, каде што разговараше со југословенскиот председател Слободан Милошевиќ. Во официјалното саопштение од разговорите не се спомнува косовското прашање, но Пангалос, кој потоа престојуваше и во Подгорица, изјави дека на официјален Белград му сугерирал диалог со косовските албанци, додавајќи дека Сојузна република Југославија мора да го послуша гласот на проверените пријатели на таа земја. Генералниот секретар на НАТО Хавиер Солана изрази голема загриженост поради кризата на Косово, обвинувајќи го југословенскиот председател Слободан Милошевиќ за неновите настани. Тој ги осуди и терористичките акти на албанските националистички милитанти. Солана побара од Милошевиќ да започне преговори за постигнување спогодба со која ќе се врати автономијата на Косово. Русија ги осуди повиците од Запад за директна интервенција во решавањето на кризата на Косово и заканите со санкции спрема Белград. Во сообштението на Министерството за надворешни работи се вели дека се неприфатливи овие изјави и се бара цивилизиран диалог меѓу властите во Белград и лидерите на етничките албанци. Москва бара ова прашање да се реши во рамките на почитувањето на територијалниот интегритет на Југославија. Под мотото Косово ние сме со тебе на плоштадот Македонија во Скопје беше одржан митинг на албанците од Република Македонија. Организатори на митингот беа ПДП, ПДП-А, НДП, Сојузот на жените албанки и Издруженијето на студентите албанци. На собирот присуствуваа според проценките на новинарите околу 50.000 луѓе. Од протестниот митинг до амбасадите на Соединетите Американски држави, Велика Британија, Русија, Германија, Франција и Сојузна република Југославија е упатен меморандум за Косово во којот меѓународниот фактор се бара решително и итно да се ангажира во, како што истакнува, спречувањето на казнените експедиции на српскиот режим спрема албанското население на Косово. Амбасадата на Сојузна република Југославија во Скопје по повод митинците во Тетово и во Скопје што ги организира политичките партии на албанците во Македонија издаде соопштение во кое меѓу другото се нагласува дека на Косово не им се ускратени правата на припадниците на албанското национално малцинство, туку дека проблемите ги предизвикуваат лидерите на сепаратистичкото движење кои со тисите средства, вклучувајќи и тероризам, сакаат на територијата на Србија и на Југославија да создадат собствена држава. Собирите во Тетово и во Скопје, на кои им е дадена подршка на сепаратизмот и на тероризмот на Косово и Метохија, Југословенската амбасада ги оценила како грубо мешање во внатрешните работи на Сојузна република Југославија и како обид за интернационализација на косовското прашање. Во центарот на Тирана е одржан митинг за подршка на косовските албанци на кој учествуваа повеќе илјади лица. На присутните им се обрати албанскиот председател Реджеп Медани, кој го осуди бруталното насилство на српските власти и побара од меѓународните институции конкретно да интервенираат на Косово за да ги спречат на тамошните насилства. Во меѓувреме представник на албанското министерство за одбрана соопшти дека пограничните сили на албанската војска ја зголемиле борбената готовност поради зголемувањето на тензиите на Косово. Американскиот државен секретар Медлен Олбрайт престојува во дводневна посета на Италија, каде што со своите домакини ќе разговара за ситуацијата на Косово и за кризата на односите меѓу Ирак и Светската организација. Предвидено е таа да биде примена од председателот Оскар Луиджи Скалфаро, како и од шефот на италијанската дипломатија Ламберто Дини и од премиерот Романо Проди. Олбрайт ќе има средба и со папата Јован Павле II. Прогноза за времето. Сончево, минималната температура ќе се движи од -5 до 0, а дневната од 10 до 18 степени. Во Скопје сончево со минимална температура од -2, а дневна до 15 степени. Драги гледачи, како што знаете, оваа година се навршува половина столетие од екзодусот на децата бегалци од егејскиот дел на Македонија. Деновиве во Аделајд престојувал Ѓорги Доневски во име на Организациониот комитет на Втората светска средба, што ќе се одржи во месец јули во Република Македонија и во егејскиот дел на Македонија. За жал, не ни беше овозможен разговор со господин Доневски и покрај тоа што истото ни беше ветено од господин Перо Баждаревски. Заради тоа не сме во можност детално да ви известиме за оваа значајна посета и ве молиме за извинување. Инаку, како што информираат македонските гласила, средбата ќе е со следниот редослед. На 15 јули, официјален почеток во Скопје под покровителство на председателот на Република Македонија Киро Глигоров. На 16 јули, панахида во соборниот храм на Свети Климент Охридски. 17 јули,
Меѓународен симпозиум за миграционите движења во Македонија од 1912 до 1995. 18. јули, посета на Битола, Штип, Радовиш, Струмица и Неготино. 19. јули, посета на Воден, Егејска Македонија, каде на Сенароден собир свечено ќе се затвори средбата. За повеќе информации сите заинтересирани може да се јават на бесплатниот телефон 1800 67 5454. Повторувам. 1800 67 5454. Во градот Адлаид покрај Рива Торенс во Елда Парк во четврток 5. март се слушаше македонска песна и се играше македонско оро. Прекрасна гледка на богатата и колоритна носија на нашите деца кои се представија пред многобројната публика, кои со многобројни и долготрајни аплаузи ги поздравија нашите деца, кои се вбројуваат меѓу најдобрите матерски друштва во Австралија. Ви прекажуваме краток прилог од нивниот настап. Macho. Come in with the, You two look lovely. Right. You and Lou together, the way you were walking together, like he's pushing the trolley and you're walking in front like a happy couple. Tell me. The young girls are picking flowers to decorate the cooking and the making of the headpiece for the bride. The making of the pogača occurs at the groom's home also. The song sung during the making of the pogača is called Svadba se pravi. This is the blessing with pogača and wine. The bride is first blessed by her father, who is then seated with a pogača in his left and a glass of red wine on the pogača. The bride stands on his right-hand side. The mother then blesses her daughter and puts money on the pogača and a coin in the glass of wine,
and stands next to her daughter's side. Showing me there. I have one. Oops. Sorry. Is he? Look at that. Both the bride and the groom bowed to all the relatives as a sign of unity and respect to both families. The groom's mother showers the couple with rice and sweets. Rice symbolizing fertility and prosperity to the marriage. The sweets symbolizing that their life together will be sweet and full of happiness. Macedonian wedding. All the guests at the wedding will receive some of the pogacha in order to rejoice the uniting of the young couple.
on the bride and the groom. Please have a hand taken by the kumos. Ladies and gentlemen, the Macedonian Folkloric Ensemble Sloboda hopes you have enjoyed our performance of a traditional Macedonian wedding of years gone by. We now extend our invitation to you all to try some traditional Macedonian cuisine. Please feel free to mingle with the guests at the wedding and have a bite to eat. Thank you once again for attending every night of wedding Macedonian style. Everybody is invited to come and join the dance. Благодарност. Управата на фолклорната група Слобода при македонската општина им се заблагодарува на сите играорци и играорки што беа на традиционалната македонска свадба. Ви прикажуваме кратка репортажа од нашите соработници Јане и Севда Пампас од нивната посета на селото Крпешина, Егиска Македонија во 1995 година. Ова село е познато по тоа што пред 40 години населаните од тогашната власт им беше забрането да зборуваат на мајчин македонски јазик. На овој дводневен панаѓур во селото се пееа само македонски песни. Грчки збор не се слушна. Крвта не е вода, нели?
Македонско наше знаме от цел света се веде. Македонска имена до Картешина да се пее. Македонска песена от цел света се веде. Да ни живееш Македония. Dojde vreme Makedoniji, Srbijskog je bajram severne. Zname makedonsko naše, pozdravci makedonski. Srce naše pozlateno od svite naših grani. Zname makedonsko naše, pozdravci makedonski. Naše pozlateno od svite naših grani. Dede naše leba ima, podušajmo srce, makedonsko zname naše, od cel sveta se vede. Makedonska imena, od cel sveta se vede. Makedonska pesena, od Kartešina da se vede. Da ni žive Makedonija.
panelists has a deep understanding of the traditions and cultures of the Macedonian community and were able to offer professional and meaningful service at very competitive prices.